Летната жега и тропските температури може да предизвикаат сериозни тегоби кај потполно здравите лица. Сончаницата и топлотниот удар се главните непријатели во летото. Главоболка, проблеми со крвниот притисок се само дел од симптомите кои токму овој период се јавуваат како резултат на климатските промени. Но како да се заштитиме од сите овие несакани действија на топлото време врз нас? Токму за ова одговор ова утро има доктор Васо Радивојевиќ. Благодарение на високите температури, тоа е последица на високите температури и зголемената влажност во ваздухот, се уват пореметување на терморегулацијата на организмот, тоа се уват една состојба која ние нарекуваме хипертермија, која е последица, како што реков пред малку, на зголемената надворешна температура, зголемената влажност на ваздухот, а понекогаш и зголеменото стварање на температура во организмот и неможноста на одавање на таа температура кон надворешната средина. Има неколку состојби кои се последица на сето тоа. Наједноставни се топлотните синкопи. Тоа е краткотраен губиток на свеста како последица на високите температури. Тоа е бенигно пореметување кога пациентот нагло губи свест. Во таква состојба, она што би требало гледачите да го знаат, тоа е пациентот треба да се клади, да се разлади, да се клади во просторија кај што има добар проток на воздух, провев, ладно место, разладување и да се напие течности релативно ладни. Брзо пациентот се опоравува, не е потребно ни хоспитализација, ни лекарска помош. Се сите останати состојби се малку потешки. Една од потешките состојби е топлотната исцрпеност. Тоа е состојба кога пациентот е подолго време изложен на повисока температура и зголемена влажност. Што би можело да се каже карактеристично, например, за овие новокомпонираните индустријски капацитети, од каде често ни доаѓаат работнички кои колабирале на работно место, како последица на високата температура и смалената влажност, губиток на поголема количина на течности и соли од организмот, и иди до пореметување на минутниот волумен на срцето, како последица на тоа се јавуваат симптоми на регулаторните механизми на организмот, одбранбените механизми на организмот на повишена температура. Тоа е зголемено потење, забрзана работа на срцето, понекогаш и до 160 куцаи во минута. Поретко се јавуваат и ментални симптоми, збунетост, пореметена концентрација, пореметено размислување и така натаму. Помошта е разладување, мировање, надокнада на течности и доволна количина на соли. Например, овие бистрите супи, едноставни да ви со петле Подравка, да не рекламираме сега, доволни се за рехидратација на тие пациенти. Друга, уште потошка состојба тоа, т.е. катастрофална состојба, е топлотниот удар. Топлотен удар или катастрофална состојба на организмот се јавува кај пациентите кои се изложени на висока температура и стварање на поголема количина на температура во организмот, неможност на давање во надворешната средина или условите на работа се такви, например, војниците на марш, тешките физички работници кои работат на сонце и така натаму, облечени се, должни се да носат таа работната ХТЗ униформата, не може да одават температурата на организмот и тука се јавуваат симптоми од повеќе системи и органи. Централниот нервен систем, може да се јави оток на мозокот, на мозочното ткиво, збунетост, неразбирлив говор, можни се и конвулзии, па дури и кома. Како последица на топлотниот удар, во крајен случај, најтежок случај, можна и смрт. Како последица на тоа, се пореметува и работата на срцето. Срцето работи забрзано, во еден момент постои можност за негова исцрпеност. Притисокот во почетокот е покачен, после тоа паѓа заради намалениот минутен волумен. Има последици и
во функцијата на хепарот, јетрата, и крајно доаѓа до распаѓање на напречно-пругастата мускулатура, па и срцето, кое е, тоа е скелетната мускулатура, а и срцето е составено од ист таков тип на мускули, распаѓање на мускулното ткиво и, како последица на тоа, откажување на бубрезите, пресрнок на мокрење и, не дай Боже, смрт. Помош, вадење во ладна просторија, ладење на организма, организма може да има температура 41-42 степени Целзиусови, ладење на организмот, потопување во када со ладна вода, ладење со мраз, не со алкохолот и постои можност на алкохолна интоксикација, абсорбирање на алкохолот преку кожата, давање доволна количина на течности, инфузии и така натаму и потребна е хоспитализација во болница. Една од почестите причини на тегоби кај битолчани е нашата традиционална навика за седење по кафичи. Без заштита на главата, тука постои можност од сунчаница. Она што најчесто во временските прогнози го кажуваат УВ индексот. Последицата е индексот на ултравиолетовото зрачење, кој при подолго седење на сонце без заштита на главата иди до продирање на ултравиолетовите зраци и загревање на коските на черепот, на лобањата, и загревање на тврдата опна која го обиткува мозокот, палатум дурум. Како последица на тоа, доаѓа до колапс, можни се конвулзии и така натаму. Заштита од сето тоа, потребна е нормално седење поценка, носење капа, разладување, течности, вода и така натаму. За сето ова да биде јасно, потребно е пациентите да знаат како правилно се мери температура. Нормалната телесна температура е од 36 до 37 степени Целзиусови. Се мери со обичен живин топломер. Местата за мерење на температура се под пазувата. Може да се мери на челото, може да се мери во устата, може да се мери ректално и во препоната. Најчесто се мери температурата под пазувата. Начинот на мерење е на тој начин што првен пазувата треба да се избриши со сува крпа, за да нема влажност, пошто ако има влажност испотена кој е пациентот, ќе покаже помала телесна температура за пола степен до 1 степен. Значи, треба да се избриши местото под пазувата, топломерот се става под самата пазушна јама, со другата рака се причврстува раката, за да се држи, не се мери температурата негде од 6 до 8 минути. Подпазувата. Другите се веќе наши специфични медицински мерења на температурата. Кај малите деца? Често пати мајките го мерат и ја мерат температурата во газето. Детето се поставува на плеки, бебенцето. Топломерот со танкиот дел, кој е исчистен, дезинфикован и стерилизиран, се користи вазелин или друго лумбрикантно средство и се клава во ректалниот предел околу 2 до 3 сантиметри. Температурата се мери од 3 до 5 минути и е во ректалниот предел повисока од нормалната температура за 0,2 до 0,3 степени Целзиусови. Кај децата мали, детето со едната рака се фаќа за ноджината, се подигнува, со другата рака се става топломерот. После тоа, то нормално топломерот се чисти. Веќе сме во екот на оние летни одмори кога граѓаните сакаат да се разладуваат и прибегнуваат кон плажите во земјава, може и во странство. Меѓутоа се прават некои грешки, посебно кај жените, кога цел Божи ден се печат на сонце за да добијат некој тен, а при тоа не користат воопшто заштитен фактор или користат несоодветен заштитен фактор. Имате ли случаи кога дошле со висок степен на изгореници по кожата на телото заради прекумерно слончање? Па видете, тие изгореници, тие не се животно загрозуваши, меѓутоа непријатни се за пациентите, идат со тие тегоби, несоодветно излагање на тоа ултравиолетово зрачење, на зрачењето кое чизе за да се сунчат, да се разладуваат, како што рековте. Тоа се лесни опекотини од прв степен, редко од втор степен, непријатни се за самиот пациент, витално загрозувачки не се, течности и разладување е ефектот од сето тоа. Меѓутоа, многу поголеми ефекти има од тие што сакаат да се разладуваат, што се движат во природа.
и што често пати зголемен е бројот на пациенти кои идат, например, каснати од крлежи, што е специфична ситуација баш за овој период на годината. Што во таков случај, што треба луѓето првично да преземат кога имаат забележено дека се каснати од крлеж? А имаме податок дека и болвите оваа година некако не се позачестени и побројни. Па видете вака, крлежот е животинче од групата на грињи. Постои машки крлеж, женски крлеж. Машкиот крлеж е помал од женскиот, заразен е и едниот и другиот. Машкиот крлеж е сив или црн по боја, а женскиот крлеж е поголем и задниот дел му е со полумесечаста црвена нијанса. Одназад, кога ќе се напие доволна количина на крв, добива големина на зрно на рицинус. И од тука иди името на крлежот, ихтиодес рицини, латинското име. Иначе крлежите ги напаѓаат водоземците, ги напаѓаат птиците и топлокрвните животни. Луѓето ги напаѓаат во уствари све воопшто напаѓаат заради потребата за храна, се хранат со крвта и со потребата од промена на хитинската обвивка која имаат крлежите. Поопасен е нападот од женката на крлежот која нормално е покрупна и во тој момент може поголема количина на крв побрзо да пренеси зараза и да положи поголема количина стотици илјади и јајца со самото каснување. Пренесуваат иначе тие со својот уе, со своето каснување бактерии, вируси, рикеци, спирокети, протозои и така натаму. Голем број на болести, преносители се на голем број на болести, кјугрозница, туларемија, лаймска болест, запалење на мозокот, мозданите обвивки и така натаму, и така натаму. Согласно на тоа, треба и сериозно да се свати каснувањето од крлеж. Обично, најчести се каснувањата во касна пролет или рано лето, кога е нивното размножување, најмногу ги има, во високата треба до отприлика 1 метро, која треба во принцип да се избегнува и да не се минување низ грмушки. Обично обожаваат да каснуваат тие нежните делови на телото, меѓутоа не често доаѓаат и каснати и во косматиот дел на главата пациентите. Крлежот не треба да се трудиме сами да го отстраниме. Погрешно кога она сваќање дека со помош на лак на ногти, со нафта и така натаму се потопуваат, па да се спречи дишењето, па крлежот ќе ги откачел тие закачените, тие предните рилките во кожата. Постоја специфичен инструмент за вадење на крлежите од кожата. Пред самото вадење потребно се потопи во алкохол, кога попушта неговото каснување и тогаш со тој специфичен инструмент се вади сето тоа, кај нас тоа се работи на хирургија. За избегнување потребно е, како што реков, да се избегнува високата трева на 1 метро во овој период на годината, касна, пролет, рано лето, да се носи глатка, мазна облека, да може да паднат. После секој излегување во природа да се провери кожата, посебно кај децата, нежните делови на телото и при приметување на таков ујет да се јават на доктор. Каква е состојбата со комарците? Имаме ли луѓе кај кои што се јавиле проблеми од каснување на комарци? Иако знаеме нели дека превентивно се вршат тие дезинсекции во неколку фази кај нас? Идат пациентите, дури сме имале, што е најинтересно, и пациент кој се јави баш сега скоро, имавме рапорт на Сабајле, пациент се јави од каснување од мравка. Успаничен, меѓутоа тоа е тоа. Има и од, како што рековте, има и од комарци, идат, ги каснуваат. Потребна е заштита при ситуација кај што ќе бидеме изложени на каснување од комарци, се користат така наречените средства репелинти, кои се заштита од каснување од комарци, ги има во сите аптеки, се нанесуваат на откриените делови од телата, а во известна мера тие репелинти штитат не секогаш, меѓутоа во известна мера штитат и од каснување од крлеж. Дури во литературата сум сретнал дека лавандата нормално штити
од комарци, меѓутоа лисијата од орев штитат како од комарци, така и од имаат својство да заштитат и од ујет од крлеш.